Поради недостиг на политичка дебата во медиумите во предизборната кампања, Цивил Медија испрати идентични прашања до сите 4 председателски кандидати. Дали сметате дека спорот за името е најголем и најважен проблем во Македонија? Важен е, ама не и најважен. Мислам дека во моментот Македонија се соочува со други проблеми и предизвици, особено на внатрешен план. Мислам дека степенот на демократизацијата на обштеството е низок, дека слободата на медиумите е исто така ограничена. Во Македонија правосудниот систем е под силно влијание на дневната политика, економските текови исто така се силно погодени од политичко влијание, сите категории на граѓани на одреден начин се предмет на сериозни казни кои што немаат превентивен карактер, што создава страв кај сите категории на граѓани, независно дали се вработени, приматели на социјална помош, земјоделци, собственици на мали, големи, средни компании, така што сметам дека во оваа констелација, особено на внатрешен план, прашањето на името е важно заради евроинтеграциите на Република Македонија, меѓутоа сметам дека за мене е многу поважно внатрешно да ја уредиме државата, а тогаш би биле многу поатрактивен партнер за прием, односно за приближување и кон Европската Унија и кон НАТО. Како внатрешен проблем спомнавте состојбата со медиумите. Дали вие како председател ќе направите нешто повеќе за подобрување на состојбата на медиумите и за слободата на говорот? Апсолутно да. Мислам дека медиумите се премногу обоени. Мислам дека во моментот во главном се случува промовирање на две вистини, на двете најголеми политички партии во македонскиот блок. Многу е тешко да се пробие, затоа што, за жал, медиумите и во однос на собственичката структура веќе може да се забележи дека се оптеретени со дневна политика, и на таков начин сакам да изјавам дека доколку ми се даде доверба, пред себе интервенирал во тој дел, значи во законите за медиумите, каде што се тоа што досега беше направено во смисол на третирањето на новинарите како луѓе кои што може да одговараат заради својата работа пред правосудните органи на начин како што тоа се правеше досега, тоа нема да го дозволам повеќе. И исто така во однос на собственичката структура на медиумите, мислам дека треба да се направат сериозни промени. Може ли да дадете ваша оценка за состојбата, тоест за безбедноста на граѓаните во Македонија? Во овој момент мислам дека внатрешната безбедност, што се однесува до етничките состојби, е стабилна, и покрај тоа што партијата која што учествува во власта со своето однесување предизвикува одредени тензии во јавноста заради нивната мисија да ги оневозможат председателските избори и нивното јавно декларирање дека нема да признаат ниту еден од кандидатите кој што ќе биде избран за председател. Меѓутоа, генерално оценувам дека состојбата е во ред. Во однос на, мислам дека мораме да потенцираме дека безбедноста од аспект на растење на нивото на криминал во државата е опасна, и тука гледам простор за делување. Ако имаме во предвид дека пред извесно време видов една анализа во која што само во една скопска општина во тек на еден месец се случиле околу 4000 кражби, тоа укажува дека навистина полицијата ќе мора многу поревносно да ја врши својата работа, и ќе треба да размислуваме во тој дел да еден дел од надлежностите во однос на јавниот ред и мир се децентрализира на општинско ниво. Како председател, на кој начин ќе придонесете за подобрување на меѓуетничките и за меѓурелигиските односи во државава? Јас ова го зборувам од лично искуство, затоа што скоро цел живот живеам во средина мешана во етнички смисол. Сум учел во училиште каде што се
изучувал, наставата се одвивала и на македонски и на албански јазик, така што ова сек што ќе го кажам го зборувам од лично искуство. Многу сакам да почнеме да живееме едни со други, а не едни покрај други. Многу е важно взаемно да се запознаваме, да почнеме да се разбираме, да почнеме да разговараме за нашите проблеми, а не да преговараме за да не оставиме впечаток во јавноста дека некој некому нешто зима. И конечно најважно од се е да почнеме со мали чекори. За мене исклучително е важно, на пример во доменот на спортот, да пробаме со навијачките групи кои што знаат често да излезат од контрола и да предизвикуваат меѓуетнички инциденти, да разговараме на долги стази дека таквиот начин на однесување дестабилизира земјата. Во културен, во уметнички смисол, мислам дека ни недостасуваат настани кои што ќе не приближуваат. Така што јас ќе видам промотор на една нова атмосфера која што ќе треба да обединува луѓето. На таков начин ќе расте и прагот на толеранција помеѓу етничките заедници. Јас не живеам во илузија дека секогаш ќе се разбираме, ама најважно е да се толерираме. Дали како председател ќе се ангажирате за подобри услови на маргинализираните групи во државава? Значи, кога велам на маргинализирани, мислам на оние кои се спомнати во Законот за антидискриминација, но и на оние кои не се спомнати, но сепак постојат. Дали нив ќе ги вклучите во Законот за антидискриминација? Значи, уште кога се носеше Законот за антидискриминација, јас тогаш бев државен секретар во Министерството за образование и постоеше една дилема дали да се донесе еден закон единствен за антидискриминација или во сите оние закони кои што се однесуваат на овие маргинализирани групи ќе треба да бидат предвидени членови во кои што тоа ќе се прави на еден прецизен начин. Се донесе овој закон за антидискриминација, да. Јас неколку пати декларирав дека ќе бидам председател на сите граѓани, независно од нивниот статус, независно од нивната припадност, независно од нивната различност, така што особено акцент ќе ставам на маргинализираните групи, затоа што навистина во оваа држава сите граѓани треба да се чувствуваат еднакви пред законот и уставот, а оние кои што имаат посебни потреби ќе треба да општеството да им обезбеди многу подостоинствен живот за да се осеќаат како дел од оваа заедница. Имате ли увид за тоа колку пари ќе бидат потрошени за вашата предизборна кампања? Во овој момент немам точни податоци, само сакам да ви кажам дека споредено со другите кандидати, кампањата е поскромна во секој случај во смисол на користење на пропаганден материјал, дури јас го користам моето возило за да патувам низ државата и да се среќам со луѓето, не сакам да користам никакви ресурси надвор од тоа. Во меѓувреме, додека имав средби со граѓани, приоѓа и други луѓе кои што пројаве интерес да помогнат во кампањата, јас сум во главном задолжен за овој политички одел, додека оперативниот одел го води штабот, односно тимот, така што, меѓутоа, мислам дека сето тоа ќе биде во рамките на законот, ќе биде многу транспарентно и на крај ќе имаме јасна представа колку се точно средства потрошени за кампањата.